Јас пак и никем силна да сум. Ниту да ми е душа вако бунар, да фрлај се внатре да ме бери, оти и бунарот крај има. Полни и ке прилее, исто ко човечката душа. Да после си отишол човекот, а марен беше со здравието, шо така наеднаш горниот го зел. Не бил. Само молчал и во себе збирал, голтал и се давел во чемер, и се саклетисувал за ова и за она, дур не му пукнало срцето и болести не го навјасале. Некем. Еве јас да се прашувам, сосем поинаква би била. Би пуштала солзи за секоја болка, би исплакала секоја неправда, море би се удавила во сопствениот плач за се што сум одмолчала. И за се, зашто сум се насмевнала, а ми идела да врескам. И не повеќе не мислам од тие сила очите суви со децении да ти бидат, дур еден ден не ти присушат како езера во жега. И не мислам оти да си ја чуваш болката и храбростот и човек треба да вика, ама до небо да се слуша ако не му е арна, да се изнавика и изнапцуе. И ништо во себе да не држи, да плукне и на силата, да плукне на божемното достоинство. Врескај колку гласот те држи, дур не ти испопукаат гласните жици. Дур не засипнеш, да со денови сипне збор да не проговориш. Ама врескај кој мака ти е, кој те боли душата, кој ти крвари срцето, не бари некој за вечера ти го правите со ножот парче по парче откинува, за да го сготви на парја. Викај, човек. Викај толку силно што ќе се вџашат комшиите, ичка еле да не береш ти и онака те озборуваат за нешто. Викај за да не ти се наталожи пилин во тебе, за да не изерти во болест, да не ти метастазира до умот, да не биди сетне оти арен беше, ама ете така си отиде. Оти најбрзо си одат тие кои молчат и кои тагата во себе ја чуваат, во срцето, во душата, во телото, во тој музеј на тага.